во Македонија, моментално преносната мрежа за пренос на електрична енергија е веројатно заситена. И како што е познато на јавноста, има многу поголем број на барања за изградба на постројки, сончеви колектори, фотоволтажни и постројки на ветерна енергија да користат, отколку што може преносниот систем тоа да го поднесе. И второ, бидејќи таа е веројатносна, ако они престанат да работат, ние немаме капацитети во исти момент управување со системот не може да се постигне, така нареченото струшок и балансирање на системот не може да се оствари во тој временски период кога имаме нагло престанал ветер, нема сонце, два облака го спречиле производството. Веднашка мора да има базна енергија која што ќе се вклучи во тој момент. Е, алтернативата е изградба на големи капацитети за акумулација на енергија. Моментално во кајнас, во нашата техничка пракса, знаење, размислување, имаме акумулаторски батерии, но тие се со мал капацитет, не се размислува да се постават за собствени потреби акумулаторски батерии или да се принудат овие производители на енергија од ветер. Ако поставиш 1 мегават, минимум половина мегават да имаш батерии да акумулираш и кога ќе нема ветер да можеш да дадеш во мрежата или да балансираш да нема удари на мрежата.